ден. Во насока на промоција на изборната програма „Крај на транзицијата, свртени кон безбедност, развој, демократија“, би сакале да ги соопштиме приоритетите на Социјалдемократската унија во сферата на јавната администрација. За жал и покрај сите фалби на актуелната власт дека има големи реформи во јавната администрација, самиот факт дека станува збор за предимензионирана, голема и целосно партизирана јавна администрација покажува доволно фактот за која е реалноста во оваа сфера. Социјалдемократската унија се залага за исполнување на целта за мала, но ефикасна јавна администрација која ќе биде целосно департизирана. Тоа ќе овозможи износи и големи износи од буџетот кои денес се трошат на преобемната јавна администрација да се насочат пред се во развојни цели. Затоа сметаме дека најпрво во насока на рационализација на јавната администрација, самата политика треба да го даде сопствениот пример и се залагаме во таа насока највисокиот законодавен дом, Собранието на Република Македонија, да брои 100 пратеници, кои би биле избрани во една изборна единица и тоа на отворени листи. Потоа би следела извршната власт, која би требала да го намали бројот на министерствата и на министрите. Социјалдемократската унија е за целосно укинување на функцијата министер без ресор и заменик министер. Државната администрација нема да ја отпуштаме, ниту заплашуваме. Ние предлагаме модел на поволно кредитирање за основање на свој сопствен бизнис за службениците кои сакаат да ја напуштат администрацијата. Кредитирањето би било финансирано дел од буџетот на Република Македонија и дел од меѓународни финансиски и инвестициски фондови, за кои веќе Социјалдемократската унија има воспоставено и директни контакти. Во таа насока, тоа ќе овозможи освежување на администрацијата, а од друга страна ќе придонесе кон развојот на малите бизниси во државата, што е исто така многу битно. Јавната администрација треба да биде во служба на граѓаните, даночните обврзници. Социјалдемократската унија се залага за изградба на професионална администрација. Во таа насока, ние ќе се залагаме за прекинување на дводецениската практика, која се применува при смена на извршната власт, да се врши смена на целокупниот раководен професионален кадар, при што не се зема предвид професионалноста, подготвеноста и стручноста на овие јавни работници. Благодарам.